15 паровиот Тетово денеска ги зајакнеа своите брачни завети со учество во групната венчавка, што се одржа во соборниот храм Светите Кирил и Методи во стариот дел од град. Црквената церемонија ја спроведува повеќе свештеници од Тетовското архиерејско наместништво, предводени од митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Снежана и Божин Тодоровски, 45 години се во брак, и денеска се венча откако пред некое време ја пропуштиле можноста за учество во ваква групна венчавка во Охрид. Така било и решивме сега вако. Многу убава работа и свечен чин, кој треба секој рисенин да го доживе и да се обави венчавката. Нема веза година старост. И другите парови се со повеќе годишен брачен стаж, а до сега не ја извршиле црковната венчавка од најразлични причини. Свадбата беше 2001. Тоа ги беше причината. Причината тоа не спречи и да не можемо да се венчаме тогај. Затоа и се. После 28 години решиме да стапиме вака пред Исус Христос, пред Господ во брак. Од Тетовското архиерејско наместништво изразија задоволство за масовноста на денешната групна вечавка и најавија дека ќе продолжат со воспоставената традиција секоја година да одржуваат групни вечавки и крштевки. Господ нека им го зајакнува единството во нивните бракови, нека им подари уште многу радосни денови во текот на нивниот живот. Честито во име на неговото високо пресвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, им ја честитаме венчавката и им посакуваме се најубаво во животот. Ова е трета групна венчавка откако претходните две се одржаа во црквата Свети Никола во Тетово и во манастирскиот комплекс Свети Наум Охридски Чудотворец на Попова Шапка.